Разликата во температурата на воздухот од минус 10 до плюс 10 степени Целзиусови рапидно ја зголеми појавата од мозочни и срцеви удари. Од службата за итна медицинска помош во Делчево потврдуваат дека во изминатиот период медицинските тимови најмногу интервенирале во случаите на акутен инфаркт. Покрај температурните разлики од таму, зголемените количини на сол во исхраната ги напоменуваат исто така како едни од ризик факторите за појава на инфаркт. Овој период во итна медицинска помош Делчево имаме зголемен број на пациенти со акутен миокарден инфаркт, односно срцев удар. А сите пациенти кои се засегнати од оваа патологија се хронично болни пациенти, тоа се најчесто пациенти со покачен крвен притисок, со покачен шекер во крвта. Значи еден апел до целокупната популација, доколку некој од пациентите почувствува градна болка, значи болка во лево рамо, лево лакто и слично, веднаш да побара здравствена заштита, се со цел на време да преземеме мерки и да укажеме итна медицинска помош. Во насока на поголема предпазливост од појавата на инфаркт, лекарите апелираат за воздржаност од мрсна храна и неизлегување без потреба на променливото време. Апелираме значи внимателно овој период со внесот на солената и мрсната храна, хронично болните пациенти редовно да си ги пијат ординираните терапии од матичните лекари. Значи засегнатите пациенти во оваа патологија сите се транспортирани со медицинска екипа од придружба од лекари и медицинска сестра до најблиските медицински центри, Обшта болница Кочани, Клиничка болница Штип и потешките случаи се препратени за испитување коронарографија или евентуално стентирање доколку е необходно за оваа патологија на кардиологија Скопје. Инаку не само оваа зима, и во 2012 година, месеците јули, август и септември биле најкритични за пациентите од Источна Македонија. Тогаш за 3 месеци во Штипската болница биле хоспитализирани 99 пациенти со претрпен мозочен удар. Исто така, поради начинот на живот и стресот со кој се којдневно се соочуваме, лекарите потенцираат дека се повеќе се намалува и возрастната граница на пациенти со мозочен удар. Најмладиот пациент кој што бил хоспитализиран годинава имал само 26 години.